За нас како професори и студенти на Музичката академија при УГД Штип представува огромна чест и привилегија учеството на меѓународниот пијано фестивал ВВ Фест 2018 година, кој се одржа од 15 до 18 ноември во Брно, Република Чешка. Фестивал кој по организација и содржина слободно може да се каже дека беше на светско ниво. Имено после неколку контакти со педагогот и пијанистот светски ранг, нашата сограѓанка која повеќе од 25 години живее и работи во Брно, госпоѓа Ема Једличка Гогова, добивме покана да бидеме активни учесници на овој фестивал, кој беше специфичен од повеќе аспекти. Целиот фестивал во организација на Сдруженијето Интеркултурал Креатив Лайф, чиј основач е токму Ема Гогова, беше базиран и поврзан со бројот 8. Годината на одржување на фестивалот е 2018-та, потоа сопругата на композиторот Властимир Лейсек, за кого беше и посветен фестивалот, госпогата Вера Лейскова прославуваше 88 години од својот живот. Пијаното како инструмент има 88 клавиши и фестивалот свечено беше отворен со концерт на кој настапија четворица пијанисти и изведувачи, односно изведуваа композиции со 8 раца. Што се однесе до фестивалската програма, беше доста богата со повеќе од 100 учесници во 4 фестивалски дена, со интензивни предавања од еминентни професори од Брно и Прага, со кои лично остваривме многу контакти и се надевам и на понатамошни соработки. Имаше многу концерти помеѓу секоја предавања, практично се предозиравме од музика во тие 4 дена. Да додадеме дека комплетната фестивалска програма се одвиваше во познатата вила Лобер, од која е комплетно реставрирана во почетокот на 20-тиот век, која е воедно и музеј и е под заштита на УНЕСКО, така што податок сам по себе представува ексклузивитет и ние имавме можност да работиме и буквално да живееме 4 дена во тој простор. Настапивме како четирирачно пијано дуо со мојот професор по пијано Ангеле Михајловски на третиот фестивалски ден на вечерта насловена како интернационален арт подиум со првиот воен марш од Шуберт и овертирата на Кармен од Бизе, заедно со учесници од Русија, Германија, Чешка, Либан, Тајван и многу други земји. Бидејќи подружувач на фестивалот беше фабриката за клавири Петров, имавме чест да свириме на редок и ексклузивен клавир на Антонин Петров, кој беше дополнителна инспирација за нас како изведувачи.